По 25 години членство во СДСМ, актуелниот директор на ТИРСТ размислува да се кандидира за челната позиција во партијата. Јован Деспотовски најави дека ги прави последните анализи и консултации со семејството, пошто ќе ја донесе конечната одлука. Сериозно размислувам, не е тајна за тоа. 25 години сум член на партијата, сум поминал различни нивоа, од најниско почетно до член на највисоките раководни структури на партијата во изминатија 25 години. Сметам дека имам реални резултати во мојот професионален ангажман, така што сметам дека можам да понудам и нов концепт околу кој што ќе се обедини не само партијата, туку ќе се обедини општеството. Меѓутоа, одлуката не е лесна. Предизвикот е голем, времето е комплицирано, доста, одговорноста е голема и одлука да ќе кажам соопштам утре. На прашањето како ги коментира кандидатурите на Ременски и Ковачевски, Деспотовски вели дека сега е поважно прашањето како, отколку кој. Добро е, вели, што се покажува дека во партијата има луѓе кои се подготвени да преземат одговорност, но и товар во овие моменти. Кандидатура вчера најави поранешниот долгогодишен организацијски секретар на СДСМ Миле Зечевиќ, но денеска на нашето прашање дали ќе ја поднесе одговори дека според статутот членството треба да ги предложи кандидатите за председател на партијата. Него клучно прашање во овој момент е дали неговата кандидатура ќе придонесе за зајакнување на единството или дополнително може да ги влоши и онака лошите услови во кои се наоѓа партијата. Многу кандидатури, вели, може да предизвикаат бурни реакции внатре во членството. Дефинитивната одлука ќе ја донесе утре. До партиското седиште досега официјално стигнаа две кандидатури, едната на заменик министерот за финансии и член на извршниот одбор на СДСМ Димитар Ковачевски и на поранешната подпредседателка на партијата Фросина Ременски. Ковачевски со кандидатурата ја достави својата програма, изјави дека главна заложба ќе му биде да го врати единството во партијата и општеството. Ременски пак вели дека цели мотив на нејзината кандидатура се досегашните општествено-политички и партиски активности кои ги имала во време кога во партијата се носеле тешки одлуки. Од опозицијата се убедени дека фаворит на ЗАЕФ е Ковачевски. СДСМ е партија која има многу проблеми. Повеќе од јасно е дека ЗАЕФ има свој пиун, а тоа е Ковачевски, и тие не нудат нова иднина. Но проблемите на СДСМ, кои ги имаат во партијата, не треба да бидат проблеми на граѓаните и на државата. Внатре партиските избори во СДСМ треба да се одржат на 12 декември. Кандидат може да биде секој кој е член во партијата најмалку 5 години и најмалку еднаш бил избран од страна на конгресот за член во некој од партиските органи. Кандидирањето може да биде на предлог на членството, на предлог од председателот, генералниот секретар или извршниот одбор, како и со само кандидирање.